Електротехничкиот факултет работи се базира на три основни принципи. Пред се студентот е во центарот на вниманието, настојуваме да обезбедиме квалитет во наставата, а исто така настојуваме да обезбедиме стекнување на практични вештини и искуства кои што ни се потребни на студентите за реализација на нивната идна професија. Ние работиме во повеќе сегменти. Значи, едно е практиканската настава, каде која што се изведува во најголемите електроенергетски компании во земјата, тоа се АД ЕСМ и АД ЕВН. Тука секако ќе спомнам и можноста за Еразмус размена и поменување од половина до цела година учебна година во некој од најреномираните универзитети во Европа. Трет сегмент е вклучувањето на студентите од завршните години во научно-истражувачката работа, при што они се во голема мера вклучени во пишување на научно истражувачки трудови на меѓународна конференција ТИМА, која што се организира во рамки на Електротехничкиот факултет. Идните студенти кои ќе се одлучат за Електротехнички факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип имаат можност да одберат помеѓу две студиски програми: електроенергетика и обновливи извори и автоматика и системско инженерство. И двете студиски програми се атрактивни, современи и нудат широки можности за вработување, како во електроенергетскиот сектор, така во индустријските капацитети. Ние имаме предавања реализирано со, да кажам, стручњаци од пракса, но меѓутоа исто така имаме соработка и со универзитетски професори од други универзитети кои што престојуваат во преку Еразмус програмата и одржуваат предавања на нашиот факултет. Мислам дека ваквиот начин на реализација на наставата наоѓа на многу добар и прием од страна на студентите. Електроенергетскиот сектор не само во нашата земја, туку пошироко поминува низ една голема енергетска транзиција. Тоа значи дека обновливите извори и зелената енергија станува трансформација од класичните извори на енергија кон обновливи извори на енергија, што би рекла бара нови кадри, нови млади инженери кои што ги познаваат тие нови технологии. Тука секако ќе ја споменам и либерализацијата на пазарот на електрична енергија. Ние сме еден млад универзитет, но меѓутоа сме многу динамичен и веќе, да кажам, етаблиран во нашата земја. Втор квалитет кој што би го здвоила на нашиот универзитет е што лесно се приспособуваме на промените и секако не помалку важно е што секогаш студентот е во центарот на нашето внимание. Но секако треба да кажам дека и во едниот и во другиот случај вие добивате една диплома која што ви е меѓународно призната и повеќе кратно ќе ви се исплати вашата вложена енергија, труд и така натаму, па и материјални средства во текот на вашето работење со таа диплома што ќе ја стекнете на Универзитетот Гоце Делчев.